postupanje na školski pribor. Nije već sledim nekako kako teče vaših aktivnosti, tako i nije informirao me. Što ja spomnavte, odnosno ulogata vaša kako režiser i na premijerata Klovnovi? Pa, ova jedna predstava koja što je ovaka namenete za site, prevashodno za decata, međutim, site sakame da odime vo циркус и да ги гледаме тие смешно тажни Клovnovi. В сушност, тоа е една детска представа за возрастни. Со оваа представа, Детската амбасада, заедно со Драмскиот театар, тоа направивме една копродукција. Ние прво ќе ја играме представата во Скопје, потоа најверојатно ќе одиме по сите градинки, по сите градови низ Македонија. Така да и тоа да биде, да речеме, бидејќи таму идеите и како би рекол, мислите, мисијата на таа представа е така доста благородна, доста оптимистичка, доста поетска, за... на добро, учи на добро, а тоа никогаш не е, мислам, не би било лошо. И секој го посакува и пожелно гледа и секој да ја слушне. Да, да. Тоа значеше голем ангажман за вас и ке значи изгледа во овој период што следува, бидејќи вечека посета, значи, ако одите по сите градинки? Да, да, да. Мислам, во недела е премиерата, а потоа ќе иде, велам, редовно на репертуар на Драмскиот театар. Дали ви ке размислувате на нешто што, ете, во рамките на овој ваш ангажман во Детската амбасада треба да се направи, а се уште не е направено? Па, веќе сме така во едно долго време во припреми на отварање на тој еден центар за советување за кризни состојби на децата, на адолесцентните, со стручен тим на психијатри, психолози, социјални работници и со еден SOS телефон или телеапел служба која ќе работи 24 сата, значи сите деца кои што ќе имаат некакви проблеми, на тој телефон ќе може да се јават и ние ќе помогнуваме. Исто така, да речеме, сега сме во, велам пак, во една, како се вика, голема акција, голема акција, затоа што многу често кај нас се јавуваат поединачни проблеми на деца кои што им е загрозено здравјето. И кои така ги решавате? Па, се трудиме да најдеме спонзори, се трудиме да најдеме луѓе, донатори, некој, затоа што во главно тие родители веќе се исцрпени со... Така да сега моментално еве бараме средства за... Да искористиме во еве, па да, еве, да кажам кој е добронамерен, кој случајно има повеќе пари или кој сака да помогне. Има два случаи на едно девојче на која што е потребна операција на срце и операцијата чини 18.000 марки, меѓутоа секој прилог е добре дојден. И на едно девојче која треба да оди на контрола за окото, која има проблеми со окото, која, мислам, тука не може да се обави. Мислам, операцијата е веќе направена, меѓутоа на контрола исто така се потребни негде околу 3-4.000 марки. Значи, сакам да кажам дека и во такви случаи детскиот конзулат помага на децата. Исто така, да речеме, може би сме единствените во Македонија кои што ги снабдува децата на Македонија, оние деца кои што се болни со оцериатрија, со специјален вид храна, која што не содржи глутен. Значи, деца кои што не можат да јадат нормално леп, брашно, тестенини, тоа преку разни хуманитарни организации од надвор. Сепак напорна работа, јас би посакала таква работа да имате многу помалку, многу повеќе на она за која сега ќе го видиме, нели? Повеќе да се смееме, да сме задоволни и среќни. Да ја видиме сега подготовките за премиерата Клovnovi. Ќе се научиме да играме, која ќе спечели многу пари. Треба джепо и имаме и пари. Дај вам. Се што треба да погодиш? Е да погодиш дали мои верате ќе бидат отворени или затворени. Ну, блин! Что это? А-а-а! Ай, не будет это динамик! Може? Може? Левица! Раз, паривали, чи? Отворени или затворени? Затворени! Затворени! Чи? Кай? Браво! Погоди! Ты будешь играть? Да си ги взял! Кай? Как? Богат ке сам! Ама сега по 50 денари. Затворени! Чекай! Чао ми е, драги даци, отворени! Парите се бои! Ние сме посебен сој Клovnovi.
Вистински кловнови, чисти кловнови. Тако вид кловнови какви што никој до сега не видел. Ќе бидат потребни 50 години да разберат што правиме и каква вредност има тоа. Значи, имаме време. Да, ама можеме сето тоа да го имаме плюс радиото, телевизијата, да имаме премиери, написи во весниците. Епа, редко има кловнови на телевизија. А зошто тогаш тие што се редко не сме ние? Епа, зашто ние сме невидливи кловнови? Да. Почитувано публико, за прв пат во вашиот град ќе имате редка можност во Драмскиот театар во недела во 11 часов да ги видите двајцата на познати кловнови на светот. Кловнодаци! И кловнодади! Па, повелете, дојдете! Вау! Хајде во Стомарки! Хајде во Стомарки! Богу! Во Стомарки! Имаш? Нема! И јас нема! Не пајде, пајде! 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 Браве, гриви, гриви, отвори, затвори! Ни акции во Републикава. Се работи за помош од 200.000 американски долари во вид на учебници од прво до осмо одделение, наменети за децата бегалци.